Сакам да го истекнам моето жалење, би рекол песимизам, да не употребам еден погроб збор, скептицизам, кој ќе го искажам денес и кој ќе провејува, може би, во мојава денешна дискусија по однос на способноста да спроведеме вистински демократски реформи, онака како што и доликува на една современа и демократска држава. Кога говорам за мојот песимизам во однос на способноста да спроведеме нели вистински демократски реформи, тоа не го говорам од аспект на капацитет. Јас сум сигурен дека имаме капацитет, меѓутоа го говорам од аспект на едно многу поболно прашање. Тоа е немањето на политичка волја и немањето на политички сенс. Посебно би сакал да потенцирам, она што би сакал да го потенцирам е мојот личен став. Дека онака како што засега се поставени работиве, но и дека онака како што јас добив еден впечаток од разговорите со представниците на меѓународната заедница, се чини дека она што сега се предлага е во функција на одржување на фер и демократски избори во април 2016 година. Значи, дури ако го погледнете внимателно и договорот од 2 јуни и анексот на договорот од 19 јуни, чинам дека беше, и таму зборува за организација на влада која ќе ги подготви изборите. А реформите кои, според мене, треба да и предходат на изборите, добиваат некако второстепено значење, како да се трнати малку понастрана. И добивам впечаток дека тие треба да почнат, па докаде стигнеме, стигнеме, ако не стигнеме никому ништо, па оние кои што ќе дојдат на што ќе победат на наредните избори, нека продолжат со спроведување на реформите. Намислен сум дека на погрешно место е ставен акцентот и дека е даден приоритет на изборите. За мене побитно е да направиме напори за да го редефинираме, би рекол да го ресетираме овој наш политички систем, овој неодржлив систем кој што функционира како така во овој момент, а изборите треба да бидат круна на реформата на системот или би рекол да бидат прв тест за направените промени. Не се работи оти не знаеме дека оти не сакаме да спроведеме избори, да одржиме фер и демократски избори, туку во тоа дали рокот кој што е определен, нели април 2016 година, се чини дека и на лидерите на политичките партии и на представниците на меѓународната заедница како да им беше најлесно да решат дали ќе се договориме за избори, па дури потоа ќе мислиме како ќе ги правиме тие реформи и дали воопшто ќе ги направиме. Може би исто така некој ќе рече, па ние за 25 години не направивме реформи, па сме запнале толку за овие 9 месеци да ги правиме реформите. Да, господа, дами и господа, меѓутоа, мислам дека ова ни е последната шанса која што мораме да ја искористиме по било која цена, доколку сакаме и понатаму, односно да екзистираме во иднина како правна држава, во која што нема да се случуваат вакви, би рекол, малко еден погрев збор, ненормални, па дури и паранормални појави. Онака како што ги гледам работите, и како што го добив тој впечаток јас со комуникација со меѓународните нели представници во нашата држава, ќе го изразам со еден речник на фудбалерите, спортски речник. Еве демек ние ќе ви обезбедиме рамна и уствари ќе ви обезбедиме рамен и рамноправен терен за игра. Вие играјте, па кој ќе изгуби нека ја подаде раката на победникот и повеќе да не ви се случуваат вакви работи. Јас таков барем впечаток добив, поготово од вчерашниот моја комуникација и средба со еден висок представник на меѓународната заедница. И продолжите со реформите онаму каде што застанете пред да ги спроведете изборите. И навистина морам да ви кажам дека останав згранат и се мислев цело време и затоа денеска токму тоа и сакам да го потенцирам. Значи, во контекст на тоа, јас го поставам прашањето која е гаранцијата дека партијата која ќе победи на тие избори, дека ќе продолжи и понатаму се реформите. Која е гаранцијата дека не има повторно да ни се случат вакви работи доколку не успееме навреме, односно предвреме, пред изборите, да ги очистиме
сите оние метастазирани сегменти на системот, на кои што сите ни се јасни кои се тие. Чуму ни се избори доколку не успееме докрај да се справиме со болеста. Дали сакаме ние пациентот само времено да го дигнеме на нозе, па потоа веднаш по завршувањето на избори да ни падне на колена? Тоа се моите прашања кои што ги поставувам јавно, еве и денеска сакам да ги споделам со вас. Во прилог на првичната моја теза, дека се работи за кратко време, во кој што треба да ги спроведеме реформите, односно пред се да ги одржиме изборите, говорот и зацртаните рокови во договорот и во анекс на договорот од месец јуни, нели, од страна подпишена страна на политичките партии. Значи, јас ќе се обидам само да цитирам неколку и да ве убедам дека се навистина кратки роковите. Кон средината на јуни и крајот на август 2015 година, ЕУ ќе го олесни меѓупартискиот диалог на постигнување договор за прашањето од структурни реформи. Месец јуни е при крај, а на повидок ништо нема што ни дава повод за оптимизам. И сега прашањето е кој тој што гарантира дека на 29 јуни ќе биде решено, односно дека нема да се пролонгира и понатаму. Второто прашање или вториот рок кој што е обележан таму е 31 јули, до кога составот на Државната изборна комисија ќе треба да се прегледа или да се модифицира, како што пишува, јас разбирам, нели, да се реформира. И сега основното прашање е во која насока треба да се реформира Државната изборна комисија. Дали сега повторно треба да правиме експерименти со мнозинство од позицијата и опозицијата или обратно? Или председателот да биде од страна на опозицијата, а мнозинството да биде од позицијата. Значи, едноставно можам да кажам дека го видовме како функционира тој начин, и ако некој се обиде повторно реформите да ги воведува во оваа насока, мислејќи на мнозинство, мислам дека во старт ја утнеме работата, затоа што видовме какви одлуки носеа, односно каков кредибилитет има тие одлуки и како преку ноќ се менуваа одлуките и ставовите посебно на членовите на Државната изборна комисија. Дали ние можеме реално да го прочистиме избирачкиот список, ако притоа во државата бројот на гласачи ни е речиси идентичен колку и бројот на жители? Сите тоа го знаеме, меѓутоа сите на некој начин молчиме. Од друга страна, исто така, сметам дека во овој контекст кога се работи за прочистување, и затоа велам претходно дека треба попис да направиме, колку и време треба да одземе, па дури потоа да говориме за прочистување на избирачкиот список. А кога говорам за практичното, реалното прочистување, тогаш ние мораме тоа да го гледаме од два аспекти. Од аспект на административно прочистување, првин да се прегледа целокупниот избирачки список, да се види каде, ако може да се види, каде се дуплираат, каде се триплираат или по 70 пати се појавуваат едни исти луѓе. И второто е прочистување, така наречено тренинско прочистување, да видиме како тоа во еден стан од 50 квадрати живеат, се пријавени 70, 80, 50, 30, 40 луѓе. И тоа прочистување го гледам во тој контекст, меѓутоа сигурно мојата заложба е предходно да имаме, да собереме сили, храброст и да покажеме волја да одржиме попис, без разлика колку ќе покаже бројката, колку сме сите во оваа држава, односно колку припаѓаме на одредена етничка група. Апсолутно ирелевантно тоа прашање. Идејата за промена на изборниот модел, јас ја подржав уште во самиот старт и сметам дека е можеби добро да имаме една изборна единица. Тоа го говорам од аспект на помалите политички партии, иако имам забелешки дека од една страна овој изборен модел со една изборна единица ги охрабрува да настапат самостојно, меѓутоа од друга страна ги демотивира на некој начин да се здружуваат во сојузи, во коалиции, предизборни коалиции. Партиите предпоставувам дека кога одат сами, мислат дека ќе земат повеќе места, меѓутоа праксата, нели, и споредбените истражувања покажуваат дека во таква ситуација ти остават многу малку, 2 до 3 пратеника, и нивното влијание
во парламентот со така избрани 20 или 30 пратеници секогаш е маргинално, иако на одредени моменти тоа може да биде многу големо, во зависност од потребната бројка при составувањето на владата. Во однос на отворените листи, јас имам, ги поддржувам, меѓутоа во моментот мислам дека немаме капацитет да ги спроведеме, без разлика кој облик на преференцијално гласање ќе го ведеме, бидејќи има постојат повеќе типови нели на отворени листи, и ако веќе интенцијата на овие отворени листи е да го спречим оној султанизам, односно она неограничена власт на лидерите на политичките партии, мислам дека поцелисходно во овој момент ќе биде да размислуваме за враќање на оној изборен модел, односно комбиниран изборен систем, од пропорционален и од мнозински изборен систем, кој што го имавме во 98 година, во сооднос 80 со 40. Кризата не може да се разреши доколку една партија, па дури тоа и да било опозицијата, да победи на изборите, затоа што отворените прашања бараат сериозен пристап, бараат заедничко и искрено делување во еден подолг период. И оттаму е мојата заложба, која што неколку пати ја кажувам во јавноста, дури и по тие избори во април 2016 година, да размислуваме во насока на една концентрациона влада, која што ќе биде составена од сите политички партии кои што ќе учествуваат во собранието на Република Македонија, се со цел за да га спроведеме и понатаму реформата. Ако ставиме една партија да го спроведува, сигурно дека нема да успееме во тоа. И затоа, според моје обидување, не ни останува ништо друго, туку многу храбро, енергично да ги поддржиме целокупната оваа акција на, би рекол, засилена акција на разбудениот граѓански сектор, кој не смееме да го ставиме настрана. Граѓанскиот сектор доби голема тежина и значење без оглед на определената поларизираност, меѓутоа би рекол и партиски етикети кои што му се лепат. И оттаму и мојата лична поддршка на сите иницијативи и на оваа светлина, која што би рекол единствена светлина во моментот во нашата држава. И не џабе во извештајот, на пример, ако го читавте внимателно, невладиниот сектор во соработка со институциите кои што се наведени како клучни, мислејќи на Државната изборна комисија, мислејќи на Дирекцијата за заштита на лични податоци и Народниот правобранител, треба да бидат клучните субјекти, институции кои што треба во иднина да поддржат оваа реформа и да ја спроведат во пракса.